Преполни контејнери, расфрлан отпад околу нив, непријатна миризба и револтирани граѓани. Се секојдневна слика во повеќе населби низ градот, истакна на денешната пресконференција претседателот на Општинската организација на СДСМ Куманово Дарко Ристовски. Тој ги прашува надлежните, зошто и покрај бројните реакции од граѓаните, состојбата на терен продолжува да се влошува. Куманово се гуши во смет, институциите молчат. До кога? Куманово во последниот период се повеќе наликува на град оставен сам на себе кога станува збор за одржување на јавната хигиена. Преполни контејнери, расфрлан отпад околу нив, непријатни миризби и револтирани граѓани се секојдневната слика во повеќе населени места низ градот. Онаа што најмногу загрижува е што проблемот не е од вчера. Граѓаните со месеци укажуваат на нередовно собирање на сметот, а наместо трајни решенија добиваме само привремени интервенции и ветувања. Во моментот кога температурите растат, ризикот од ширење на зарази, појави на инсекти и нарушување на јавното здравје станува се поголем. Дополнително, јавна тајна е дека комуналното претпријатие се соочува со недостаток на механизација и недоволен број на камиони за навремено и ефикасно собирање на отпадот од целата територија на општината. Наместо навремено планирање и обезбедување на потребни ресурси, граѓаните денес ги плаќаат последиците од лошата организација и недоволни капацитети. Прашање до градоначалникот Димитриевски. Дали ќе се чека Куманово целосно да се затрупа во смет, па дури потоа да се преземат конкретни мерки? Граѓаните очекуваат одговори на следниве прашања. Што конкретно е преземено во изминатиот период за надминување на проблемот со собирање на отпадот? Со колку исправни и функционални камиони и механизација располага комуналната служба? Дали недостигот на механизација и камиони е причина поради која отпадот не се собира редовно во сите делови од градот? Дали постои план на набавка на нови возила и опрема и во кој рок тоа ќе се реализира? Зошто и покрај бројните реакции од граѓаните, состојбата на теренот продолжува да се влошува? Куманово заслужува чисти улици, функционални комунални претпријатија и локална власт која ќе ги решава проблемите пред тие да прерастат во криза. Наместо изговори, граѓаните очекуваат резултати. Наместо фотографии и изјави за јавноста, потребни се конкретни мерки, доволно механизација и систем кој ќе функционира секој ден, а не само кога револтот на граѓаните ќе стане преголем за да се игнорира. Куманово не смее да биде град затрупан во смет поради неспособноста, неодговорноста и лошото планирање. Граѓаните плаќаат за услугата, имаат право да ја добијат на време и квалитетно.